Од јавното здравство, секако дека некои 200 до 250 лекари годишно заминуваат во странство. Бројката варирала, можам да ви кажам еден пресек од минатиот век до сега, дека бројката која што била во почетокот на 20-тиот век од 60 на лекари, која што нараснала во 90-тите на 18.000, дека сега се движи некаде измеѓу 6.000 и 7.000 лекари кои што се со медицински доктори. Значи, тука не ги вбројуваме стоматолози, фармацевти и други структури. Професионална гледна точка, јас мислам дека треба она што стално го зборуваме со Министерството за здравство, е да се направи добра регионализација, тоа е едното, да ги се обезбедат подобри услови за специализација, напредување, за брзо вработување на некој начин со стипендии уште додека учат студентите по медицина и секако да се почитува некој вид на желби за напредувањето или за визијата која што имаат младите луѓе во струката.